Во центарот на Тетово поставен е првиот еко трибилборд и се очекува да го предизвика ефектот кој го даваат 275 зелени дрвја. Зелениот билборд, наречен Градско дрво, е вертикална структура направена од мов. Висок е 4 метри, а широк 3 метри и со длабочина од 60 сантиметри. Претставува комбинација од специфични култури на мовови со васкуларни растенија, кои ги јадат PM10 честичките, азотните оксиди и озонот, а имаат способност да неутрализираат 240 тони јаглероден диоксид годишно. Сепак, граѓаните не се информирани за што служи екобилбордот и не се сигурни дека истиот ќе придонесе за намалување на загадениот воздух во Тетово. Сметате ли дека ќе допринесе до почист воздух? Не верувам. Не верувам дека ќе придонесе. Не верувам. Не, па тоа е мало, ако не работаат Југохром, ако не работат, тогаш се осеќа и почисто и се поубаво. Еколошко дрво за прочистување на воздухот во Тетово. Сметате ли дека ќе помогне за почист воздух? Па може да помогне за почист воздух, може да помогне. Не знам дали. Не би знал. Бога ми, тешко. Тешко во све фацови. Што се прави све фацови. Ја имам 70 години. Ова воздух што е дошол. Немој да мислите сад, пример, Југуновци. Зашто до сада не било Југуновци, овај, мислим, овај, воздух лош, оново? Зашто? Сада ово све што се ратује по арапскима земји, тамо, што ти ја знам, колку топови, колку, овај, воздухи, ветер цело свет го носи тоа, разумеш? И сад ми мислимо, сад фабрика е крива. Не е фабрика крива, него фабрика тие, овај, отровни што бацају, што, мислим, што се рушите све. Колку години што се ратује тамо, мислим, по арапскима земјама. Само со ово тешко, бога ми. Еколошките билборди се веќе поставени во поголемите градови низ светот, како во Берлин, Дрезден, Париз, Осло, Хонг Конг, а сега и во Тетово, бидејќи последниве неколку години е на самиот врв не само во Македонија, туку и во светски рамки по енормното загадување на воздухот. Градско дрво е донација од Германија преку невладината Екосвест, а потпомогната со парични средства од неколку фирми од Македонија.